Во услови на тешка економска криза, кога бројот на ново невработени лица се зголемени за над 50.000, цената на струјата галопирачки расте. Лани постизборно 7,4%, оваа година 12,5%. На крајот, бидејќи е во интерес на граѓаните, ВМРО-ДПМН ќе го подржи овој закон. Но повторно апелираме на оваа седница. Овој закон е нецелосен. Не им помага на компаниите и не ги антиципира дополнителните ценовни шокови кои што може да ни се случат од следната година. Со овој закон ние имаме сега за јавноста за прв пат намалување на ДДВ-то во однос на цената на електричната енергија. И тоа треба да го промовираме, и тоа треба да го поздравиме, и тоа треба, се слагам со вас и го поздравувам тоа, и целосно како парламент да го усвоиме.